Кога би имале ние малку поголема поддршка сега да добиеме и од централната власт и тоа да биде една одлука која можеби како домино ефект ќе успее да тригерира и други институции да си ја завршат работата и да ни дозволат да се пренесуваат овие грешки кои ние тука сме ги утврдиле во други општини или во други региони на Македонија, ќе биде многу добра. Од друга страна, ми се чини дека ние со одлуката правиме и еден чекор кон она што меѓународната заедница го бара од нашата држава, да завладее правото, да се врати достоинството на живеење на луѓето, институциите да не се прогласуваат ненадлежни, туку да ја фатат одговорноста за која имаат во свои раце и да се борат против корупцијата, бидејќи оваа одлука точно за да ги спречи сите тие, да речам, претходно незаконски донесувани одлуки или неквалитетно донесувани одлуки за граѓаните, е крајната цел, за да го вратиме достоинството на секој човек и мислам дека за тоа треба да добиеме, да речам, поддршка и од централната власт.